Zdravo, dragi moji, dobro došli u još jedno druženje. Imat, nemat, zrš, nemoj da nemat, moj samo da imat se nemano. Makedonska muzika, zrš, zrš taka trebit. Vo naredni dve minuti ke slušame dobra muzika, interesni gosti, malo ke se posmeme, zrš, kako vike tako, ne se nasmeš bar 2-3 dena, на 20 пати во денот джаба си се разбудил. Лека по лека ние кеки ни саме шо праш море. Шо праш море, бе, бегај в кујна, бе, музица, бегај в кујна. Дете, дај бе, музица, че мало опни нешто, пуштај бе, а бе, бегај в кујна, бе, драги мои, почуваме, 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 бе, ајде, почуваме, а бе, бегај в кујна, бе, ле! Sente.
Не знам да... Оте ти! Шо праш, море? Шо пра, бе, ово, пијачка да не со шо сакаш, море? Абе, кај се количка, море? Е, не, со што? На елончината се 15 денари, бе. Количка? Со шутирање ги носам, ако не. Со шутирање? Да. Не, со жонглирање, бе, кај се количка, абе, зашто? Абе, убо е, чекай, осте, абе, седи, мире, за гости ми е тој, абе. Да, му се не види. Седи, седече, бе, ништо, чекай, види, влези. Растовари и количка одма да ја вратиш. Кој ти ја даде, море? Сам си ја зедов, бе, зашо? Како си ја зедов, бе, сам? Така, надвре, најдов си ја зедов. Бегај, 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 влеги, леле, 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 гром бе удри, уби мене, што кај го се, бе, кај го се. Зато роднина не се зема на работа. Оди на месте, оди! Свири, бе, дете, свири, шите се, ама, ниви, не, а, леле, побудале. Не можам. Thank you.
Yeah.
се сакате, да се љубите. И од силна љубов рожба да изродите, во сада продолжите. Слушай сега, Тетин Вака. Е, каши. Јас направив реклама. Дека Тетинов наш знај да прави сирковска алва. Браво, супер. Не браво, смотри, слушај што ти зборувам. Слушам, слушам, да. Не, да, не кажи, да кај. Тука, кажи се. Дека знај да прави онакви од Подлес, как се викаве од Подлес, оние што ги прават, ти си од таму. Гураби, гледаш, дете има да, од сегде. Да, браво, дечко, гураби, не, браво сви. Браво. И Убо Гравче од Горно Чичево. И со колбавчина и без колбавчина. За вегетаријанци без колбавчина. Да. И тие што беа за невегетаријанци колбаса негде беше избегана, ама нема врска. Значи, ке,
Слушаме бе сега. Се слушаме, те слушаме. Ти да, да. Таму да ги поздравиме чичковците, тетките, значи алвата, супер гостоприство. Што ти Зорко не беше море? Што се меша? Ако бе, ако шо. Сега ќе те пуштаме на недела таму на обука. Ама немој во градско таму се ракиджи ногу. Ракија да не му давате дури учи. Едно кило на ден. Не. Мало. Значи голем поздрав, а сега дечки, едно песниче за пријателио е таму во тој регион, ке може нека уба да ги расположиме? Зашто да не може. Сирково, Чичево, Подлез, Градско, Росоман и цел тој регион околу Клепа, еден голем поздрав од имат, немат, Кошови, ветивме со Тетинов, дека ќе ве поздравиме. Ево ве поздравуваме, јавно. И Ракивце чуве за нас. Чао, доставе се Ракивцето, свириве дека со виолинчето. Thank you.
Sve što je ljubo, kratko trajte. Sve što ima svoj kraj, samo viršlata ima dva kraja. Tako rekli po starite. Važno, dobro si pominavme, dobra muzika slušavme, se podnasmejavme i raspoloženijeto beše top, da ne rečem, vo forma. Imate na repliku od Čorbađi, teo da svikat, životo ti je kako ogledalo, nasmevni mu se, ke ti se nasmevne, namurti mu se, ke ti se namurti. E, znaš da se murtime, ve. Bidete nasmejani, zdravi, živi, radosni i veseli do sljednata emisija so Žoltko i Lutko. Ćao!